Во полициската акција Арсенал, која Министерството за внатрешни работи ја спроведе утрово, приведен е газдата на деликатес Ванчо Георгиев, неговиот брат Владо и други членови од семејството. Нив ги дофати полициската акција Арсенал, која МВР утрово ја спроведе во неколку градови во Македонија, при што се приведени вкупно 9 лица. По-конкретно, приведените лица се откочани, Скопје, Струга и Пробиштип и се на возраст од 51 до 67 години. Против сите се поднесени кривични пријави со обвинение дека во периодот од 2004 до 2009 година остварале злосторничко здружување, перење пари, злоупотреба на должноста, како и фалсификување и уништување на деловни книги во својство на овластени подписници на нерезидентни сметки во комерцијална банка и како собственици, основачи, директори или управители на фирми во Кипар, Бугарија, Велика Британија и Македонија. Полицијата наведува дека во криминалните активности учествувале фирмите Дрвомак од Благоевград, Бугарија, Техно Сервисес од Ливерпул, Велика Британија, Деликатес Трейд на Кипар, Студио Д Кочани, Деликатес Кочани, специјална опрема од Скопје и сувенир од Самоков Македонски Брод. Имено според обвиненијата лицата се товарат дека земале повеќе пари од потребното за сервисирање на хеликоптери на АРМ во Украина, при што плаќале и за делови кои не биле потребни в град. Тоа се случувало во периодот од 2004 до 2009 година. Со овие манипулации тие го оштетиле Министерството за одбрана за 2,77 милиони долари или 135 милиони денари. Големите разлики од извршените уплати легнувала на сметка на нивните фирми во и надвор од Македонија, се вели во наводите од МВР. Криминалната група ја формирале лица кои се во роднинска врска, а потоа кон истите да се приклучил и екс-началникот на секторот за логистика во Министерството за одбрана, кој ги склучувал договорите, како и директорот на сувенир Самаков. Началникот постојано имал увид во целата ситуација и не превземал доволно активности за заштита на интересите на Министерството. Уапсениот екс-началник на секторот за логистика во Министерството за одбрана досега бил два пати пријавуван. Тој во случајот Тенковски делови е осуден за казна затвор од 2 години, а потоа апелација му ја намалила казната на условно. Сите осумничени во текот на денешниот ден се изведени пред суд. Во Кочани владеа атмосфера на исчекување што ќе се случува понатаму, бидејќи Георгиеви важат за познати бизнисмени кои се занимавале со трговија, конфекционерство, градежништво, оражериско производство и разни други дејности во локални, државни и меѓународни рамки. Ванчо Георгиев се смета за влијателна личност во СДСМ на локално и централно ниво, како член на Централниот одбор на партијата и за долгогодишен и близок пријател на Бранко Црвенковски.